Как и всите тук родители, сме незадоволни от работата на директорката. Аз лично, още от сам почеток на оваа година, в септември, беше реагирал до нея няколко пъти около избора на един наставник, един професор. Работата е, що директорката на не знам колко средби, со не знам колко родители и студенти, и сите ние, докажуваме цело пат истото, та никогаш нема слух за нас. Значи, се надавам ги гледате сите овие медали на нашите врата. Можеме слободно нив да ги извадиме и да ги собереме, да ги фрлиме во вода, доколку престанеме да се бориме за вистината и доколку не сме луѓе пред се. Заедно со тоа и ми ќе изгуби својата вредност, доколку ние од понеделник се вратиме во училишните клупи, се правиме како ништо да не било и останеме глуви и слепи пред лицето на правдата. Примарната цел на едно училиште не е да ги полни главите на децата со знаење, туку пред се од нив да направи луѓе. Не знам како од нас планираат да направат луѓе, ако не учат да молчиме, ако ни запишуваат неоправдани изостаноци, додека ние будно се бориме за името на вистината надвор. И ако ни велат да не ги мешаме прстите, кај што не е наша работа. Тука сме да им изразиме поддршка на нашите деца за по-квалитетно образование, кое што на почетокот беше одлично, а со текот на времето како одминуваше, се постепено губи на својот квалитет.